Ексклузив МК. И овој пат не е во нашата редакција или во нашето визуелно студио. Се наоѓаме во Сквизми, во строгиот центар на градот Скопје. Поводот и причината да бидеме овде, верувам дека ќе ви се разјасни за многу кратко. Во нашето денешно интервју имаме една гостинка која е позната за големиот дел од публиката во Македонија, па и пошироко. Важи за девојка без влакна на јазикот и на вистина секој пат така само позитивна енергија. Веќе насетувате, Јелена Спенџарска е денес заедно со нас во Ексклузив МК интервју. Здраво Јелена и добро ни дојде официјално за прв пат, ако не се лажам, во видео издание на Ексклузив МК. За пишано интервју имавме на самиот наш почеток 2015-та, почеток 2016-та. Како си? Да, токму така, те благодарам многу за поканата. Знам дека и тогаш имавме некоја идеја да снимаме видео, но јас имав многу обврски, знам дека го направивме интервјуто вака во пишана верзија и уште го памтам наслово дека кога ќе пораснам сакам да видам принцеза и тоа ми беше едно од подрагите интервјуи и ви благодарам многу на соработката. Димитар, тебе лично ти благодарам за многу работи кои што си направил за мене, тоа одвојувам како еден од подрагите колеги и затоа и ти пишав пред недела две дека секогаш ќе ви стојам на располагање за било какви видео интервјуи, пишувани интервјуи, дружење и така натаму. Благодарам Јелена на сите овие убави зборови, на прифатената покана да бидеш дел од нашите ексклузивни интервјуа. Така. И сите оние кои редовно го следат Ексклузив МК знаат дека имаме 60 секунди и тоа на кои мора прашања многу, многу брзо да одговориме за да видат што повеќе опфатени. Леле, ке ме фатиш во тесно сега. Да, инаку, како што знаете и вие, драга наша публика, нашите гости никој пат не ги знаат прашањата. Така и со нашата денешна Јелена. Со кој актер би седела на шанк? Сашко Коцев или Тони Михајлов? И со двајцата. Ако има нудистичка плажа во Македонија, би сакала да се сретнеш со? Не знам со кој би сакала да се сретнам, но верувам дека сите што се прават поштени во градот ќе отидат таму. Ако морам би живеела живот како Анджелина Джоли или Ким Кардашиан? Леле, и двете имаат многу хаотични животи, би сакала да живеам живот како Блейк Лајвли. Во сауна би седела со Тошо Малерос или Иван Истелитов? Тошо. На свадба, ако морам изборот за пејачка, би била Гулабица или Сања Ракефкера? Гулабица. Ако морам да правам пластична операција, би сменила? Може би само бојата на очите. На Пус остров, 10 дена би заминала со? Со сестра. Завршија 60 секунди, колку толку ја размрдавме нашата прекрасна тебе водителка Јелена. Како Јелена после ваква ексклузива на вистина? Интересни прашања, сакам таков предизвик која сум ставена во тесно и не знам што ќе кажам и затоа имам многу што да кажам за овие прашања, но ете сега тоа што ми текна тоа го кажав, да. Се надевам дека беше интересно. Супер се, снајди честитки за дека беше храбра и искрено не побара Јелена да ги зеле прашањата пред да седнеме со нашето снимање. Не, искрено ти кажам, само не би сакала да има нешто математички равенки, не знам, географија, за такви работи нешто не ме бива многу и затоа не би сакала нели сега да се ставам во тесно за тоа, инаку ти ми кажа дека прашањава не се од тој тип, така да затоа прифатив. Мене во основно средно кога ќе ми рече ај дома и професори се ни учи химија, математика, физика, новинар ќе бидам водител, тоа е тоа. Да ти кажам, јас искрено никогаш не сакав да не се ни гледав јас нешто како водител, тоа некако после самото спонтано се дојде. Јас од мала нели имав милиарда желби и освен тоа да бидам принцеза. Сакав да се запишам на филолошкиот факултет, јас сакав да бидам професорка по англиски, многу ме интересираше тој јазик и многу бев заљубена во англискиот. И имав неуспешен обид да се запишам, значи пред да се запишам на новинарство, јас аплицирав на филолошкиот и ме одбија за два поени таму и многу падна по депресија и татко ми, а татко ми од секогаш ми викаш: "Дико ќе пораснеш ќе бидеш новинар." И тоа ми го има врежено во главата. И кога ме, нели, кога се ги собрав документите од филолошкиот и идам дома и татко ми вика: "Гледаш, вика, дека тебе не ти било пишано да бидеш професорка по англиски или што и да е да работиш тоа, ти, вика, ќе бидеш новинар." И ми ги собра документите и ми ги однеса на правниот факултет, одсек новинарство, тој ме запиша. Тој дојде со мене, тој се поднесе
И така јас студирав новинарство и постане и љубовта кон таа професија се дојде само по себе. Поздрав за тато кој е најголемата поддршка покрај сите фанови на Јелена. Не, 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 ја без него не знам што ќе правам. Значи после сите работи кои што ми се случија во животот и посебно нели сега тој скандал кој што беше толку зборуван, значи да не беше татко ми, не знам, можеби се уште ќе бев во некоја депресија, да кажам. Како започна Јелена твојата кариера денес? Доста популярна, особено по село на кое се случуваше во изминатиот период, но и предходно добро те знаеше публиката. Како започна накратко Јелена да плови во водителско новинарските води? Како што кажав, јас не се ни замислував дека ќе бидам водителка, тоа дојде многу, многу случајно, значи јас уште бев студентка. Имав една пријателка и она работеше на, не знам дали се сеќавате на тие квизови, брзи пари, јави се, фали буква, вака така. И она ми вика, дојде бе, вика, има добри пари, добра плата, саат и пол. Значи, на почетокот, значи, саат и пол беа тоа емисија во живо, каде што можеш 10 реченици да ги вртиш за саат и пол сите. И ја викам, леле, викам, ја не знам дали ќе се снајдам во тоа, ми вика, ќе се снајдеш, имаше стварно многу добра плата тогаш. Тоа рачуне беше пред 10-11 години, јас тогаш прв пат застанав пред камера, 10 години, ајде да бидам попрецизна. Ми вика, дојди, обиди се, ќе има една девојка што ќе те вежба цело време, ти тогаш ќе се појавиш на телевизија, тоа беше приватна продукција која што ги продаваше тие емисии по другите телевизии, не знам дали беше на Сител или на Алфа, моето прво појавување, не се сеќавам. Имав јас една обука од две недели каде што една девојка ме тренираше цело време како треба да се однесам со камера, како тие 10 реченици, како ајде јавете се, денеска имаме наградни игра за вас, делиме 10.000 денари. Буквално се 10 реченици кои што на најразличен начин треба да ги вртиш. Ме учеше, ме спремаше како да изгледа сето тоа, како да се снаоѓам во живот, затоа што е навистина многу комплицирано, значи ти друго е кога имаш емисија, па ќе се ја намонтираш, па ќе се ставиш тоа што тебе ти одговара, ако имаш во емисија во живо, посебно со јавувања е тешко е, напорно е. Треба да влезеш во шема, нели? И првпат јас така се појавив во квиз, саат и пол, значи цело време држеш прикоа, викаш ајде јавете се вака така. И саат и пол го правев, тоа и не ми се верува дека јас издржав, значи две години јас бев на квизови. На најразлични од таков карактер и тука јас многу добив, многу научив што тука мораш да бидеш многу прецизен, да знаеш точно што кажуваш и да имаш брзина на зборење. И мислам дека брзината сега, затоа што не можам да се затишам, ми е од таму. Динамиката, говорот, сето тоа ми е од таму. После се префрлив на, имам работено на други проекти, имам музички емисии, имам своји емисии. Скоро во повеќето телевизии имам работено, тоа беше на самиот почеток, каде што ми недостигаше искуство, нели? Било какво телевизиско искуство, освен од квизовите, и некако после сосема случајно пратив CV во Канал 5 телевизија, тогаш беше актуелна емисијата Екстра Ексклузив, таму нешто се случило, па бараа новинари. Јас си го пратив своето CV на мејл, имаше оглас, за два дена ми се јавија Јелена, доаѓај од утре. Како да ти кажам, значи за три дена мене ми испадна Канал 5 Екстра Ексклузив и веќе ета пета година ситираме Екстра Ексклузив, нели веќе заврши. После се префрлив на утринската емисија, предходно работев на терен, имавме емисија да ги снимаме приказните на луѓето, оние кои што се загрозени, мислам загрозените семејства, такви некои групи на луѓе кои што се посиромашни, болни, па да им помогнеме, значи прошетав доста и такво искуство имав, скоро една година влегов и кај треба и кај не треба ни села Македонија, че видов свашта, од најразлични болести до најразлични, значи од сиромаштија, од се видов, значи во нашата држава има многу неубави работи кои што не се често прикажани на телевизија. И тука сушно сватив дека јас, ако имам некој начин, би сакала да им помогнам на тие луѓе. Без разлика дали е тоа пари и 100 денари да му дадеш на некој, верувате дека многу значи. И така, пред да одиме на такви снимања, барем одевме во маркетите и си купувавме барем по една, две, три кеси. Ако имавме две снимања во денот, во едното семејство една кеса јадење и паштета да е, верувате, луѓето се радуваат на малку. Има многу загрозени семејства во нашата држава. И тука исто го фатив оној момент дека треба да се помага. Тука тогаш ми легна. После заврши тој проект, се ме префрлија во утринската и ето сега ситираме со VIP сезоната, па понатака што ќе биде, не знам. А само сакав да се надоврзам на тоа што сум најмногу разочарана од целата оваа работа која што се случи. Е дека сватив дека кај нас луѓето во Македонија се многу желни за крв, за болка, за омраза.
Еве и она кој што се случи во собранието, значи кај нас само такви работи успеваат да допрат до луѓето, на пример некој да падне, на некој да му е лошо, на некој да му е, некој да е несреќен, некој да се тепа, некој да се повредува, значи луѓето кај нас во Македонија сватив колку многу реагираат на тоа. Значи не ги интересира некој нешто убаво да направил, па да му викаат е браво супер. Не, кај нас гледаат Елена да сгреши на телевизија и сега да ја бутнеме доле. Сватив дека тој момент е многу тоа чувство на омраза е многу поголемо како луѓето неголи чувството на љубов. И тоа навистина многу ме зачуди. Знаеш, сум слушала од други дека е така, но никогаш не сум го почувствувала тоа на свој грб. И кога мене ми се случи сето тоа, и кога сватив колку луѓето чекаат само нешто да се случи, за да седнат за тастатурите и да пишаат ти вака, ти онака, ти си таква, ти си онаква, појма немаат никоја си ништо, се нити па гледале утринска емисија, нити па знаат кој е тој што, значи не ја гледаат работата подлабоко, туку многу површно и кога плюкаат, јас сватив се викам чека што е со луѓето. Значи буквално што е со луѓето, цела македонска јавност се потресе ради едно видео, се буквално нели тоа се расшири вирално на социјалните мрежи и сите оние кои што плюкнаа по мене, ја мислам дека тоа се многу изфрустрирани луѓе кои што буквално лечат комплекси на такви работи. Поинако објаснување за вас навистина немам. И нели како што кажав, неколку и знам кои се и точно знам зошто плюкаат. Затоа што ги познавам и им ги знам животите. И уште еднаш фала. Кога веќе и самата Елена го спомна скандал, што всушност не беше скандал, еве отворено за сите оние кои не знаеја дека на ексклузив, макар што излезе статијата, ја презема и одредени други медиуми, пишува провинцијалецот, јас бев тој провинцијалец и не се срамам од тоа, верувам дека како Елена што многу пати изјави и двајцата сме од Малешевија, така никој. Јас сега дознав дека он бил од Пехчево, не знае. И ми се јава ми вика, добро Боже, да се збориме на нашки, ја викам, чека малку, како на нашки? Добро, нема врска, сепак ти благодарам многу, да. Кога сме кај скандалот, пошто веќе споменав, колку Елена мислиш дека луѓето осудуваат одредена личност, настан според водејки се мотото, ако еден бран ме турнал на земја, целото море не убава. Да, токму така. Нели кога зборевме за тоа, ме праша дали би сакала да зборам, секако дека би сакала. Јас имав нели појавување на нашата телевизија на Канал 5, но сепак многу работи тука остануваат мистични, неоткриени, недокажани, не дека јас сега би сакала да се враќам на сето тоа, но ете сега нели од оваа перспектива веќе 2-3 недели подоцна, сепак имам друго гледање на работите и би сакала да зборувам за тоа, зошто да не, за тоа што целата таа работа ги извадив само позитивните работи. Всушност и ништо негативно не се случи освен тоа што нели луѓето кренаа таква фама за мене, таква сум, онаква сум, сите тие лоши коментари. Значи, морам да напоменам тоа, немав прилика да го кажам, сега вие ми ја дадовте таа прилика. Значи, првите 3 дена, значи јас го блокирав нели Facebookот кога се случи сето тоа, го избришав затоа што не сакав нели да читам што се случува и ден денеска не знам што точно било се целата таа приказна, сите тие коментари, отприлика знам, но не се. Се повлеков за да се заштитам самата себе си и тогаш мислам дека ми беше најтешко. Тогаш се ги спакував куферите, се заминав дома, тоа беше околу Великден. И мислав дека таму најмногу си ги исцелив раните, значи немав Facebook, појма немав што се случува, излегував со родителите, со нив на ручеци на вечери и гледав дека луѓето ме гледаат, дека некои ми прида, ми кажа, ме поддржува, другите ништо не се изјаснија по никакво, не се изјаснија никако. После 3-4 дена, веќе кога ми беше подобро, најдобро ми стана кога решив готово, до тука беше, нема веќе нервирање, сега излегувам, пишувам статус на Facebook и тоа е тоа. Така и се вратив јас на Facebook, прво си го напишав статусот и после веднаш го објавив на Facebook, си го вратив профилот назад и тогаш јас сватив колку се всушност луѓето лоши и лицемерни. Затоа што од кога го ставив јас статусот, многу луѓе излегува со невидена поддршка. Значи, мене не ми пишуваат луѓе, браво Елена, супер сме со тебе, сме луѓето, мене ми пишуваат реферати. Реферати, тие се пронајдоа во мојот случај, тие се пронајдоа затоа што секој поминал нели низ некаков проблем во животот, но друго е тоа кога е јавно. Значи, многу е поболно кога е јавно, се сите знаат, сите зборуваат и се крева фама, знаеш, се пумпа работата, а вака кога е приватно меѓу мене и тебе или друг некој, не е толку болно. Значи, луѓе го излегува со такви реферати, таква поддршка, таква љубов.
Значи тоа 90% се луѓе што не ме знаат, а мене ако не ме познаваш лично тешко дека ќе ме сакаш, тоа морам да го напоменам некако. Имам некоја таква енергија за ако не се знаеме лично, можеби нема да имаш убаво мислење за мене. Тоа е сепак друга тема, но тоа ме израдува што луѓето, како што кажав, си ги пронајдоа своите животи во мојата приказна и излегува со тоа дека прво ги погоди темата провинцијалец, што исто така тоа многу го читав и морав да го спомнам. Значи, мене ми е Гајле, јас сум горда Беровченка и од каде да сум од било кој друг град. Јас сум дојдена тука за подобра екзистенција. Да имало телевизии, медиуми, не знам какви други профитабилни професии во нашите градови, ние ќе сме си останале таму. Нема да доаѓаме тука во Скопје. И сето тоа излези од некои луѓе кои што се скопјани, а нели сега во Скопје сите се скопјани, иако родителите им се од негде или бабите и дедовците, но сите сакаат да бидат скопјани. Не, јас не сакам, се кажа, убаво ми е, тука само се работам. Си го сакам својот град и сите ги почитувам без разлика што имам пријатели од Скопје и пријатели од другите градови. Како што кажав, таа поддршка од луѓето ми дојде многу убаво, значи тоа беа претежно луѓе кои што беа во странство и ја гледале емисијата, значи добив поддршка од Австралија, Германија, Италија, Катар. Се изненадив колку луѓето отишле во Австралија и гледаат канал 5. Мислам, многу интересни работи се поврзаа со целата оваа приказна. Исто така, откако го објавив статусот, многу луѓе се осмелија да ми придат и лично да ми кажат некои работи, што многу ми се допадна. И целата оваа ситуација многу ми ги отвори очите и затоа сум многу благодарна на Господ за тоа што ако не ми се случеше тоа, јас ден денеска немаше да знам со кој се си имам работа. Значи личностите на кои што најмногу им верував ме предадоа, тоа морам јавно да го кажам. Они се знаат кои се. А личностите со кои што бев на здраво или на кафе, нешто или со некои кои што си имам лайкнато нешто на Facebook, значи такви некои подалечни особи кои што и не ги познавам, тие застанаа најмногу до мене. Тоа се случи со дел од колегите, тоа се случи со дел од пријателите. И во целата таа ситуација сватив кој е до мене, кој е најмногу до мене, кој ме поддржува, кој ме сака, а кој уствари цело време ми правел лице и ме тапшал по рамо и ми викал, ха, добро ќе биде, а уствари кога ќе се случи такво нешто, ајде со здравје. И една единствена, едно од другите работи кои што ги сватив од оваа ситуација е дека јас сум оставена тука сама на себе и дека верба само во родителите, во никој друг. Затоа што сите те гледаат како конкуренција, сите те гледаат, сите сакаат да паднеш доле и ретко кој ќе ти подаде рака да се кренеш. Затоа ги гледам само убавите работи Димитар, затоа што популярноста многу ми порасна. Сега не сакам да звучи тоа како фалење, но целата таа една недела, значи само за тоа се зборуваше. Јас мислам дека нема личност во Македонија која што не беше запознаена со случајот, ма какви пратеници, какво собрание, какви политики, тоа само за мене се збореше и се дебатираше на големо и на широко. И затоа сега ги берам плодовите од сето тоа, значи понудите за интервјуа ги имам, веќе станав заштитно лице на брендот B-Watch, би сакала тоа да го спомнам. Имам уште многу соработки кои што се во најава, бројот на пријатели на Инстаграм, на социјалните мрежи, нели сето тоа порасна, исто така тоа е многу битно за брендовите за кои што работам. И затоа што како кажав, сега ми е многу убаво, само довербата ми е многу поголема, што е многу важно. Многу сум посреќна, порасположена, затоа што веќе сега знам со кој си имам работа и многу сум повеќе свесна за работите. И само сакам на сите да им кажам, ви благодарам за се и за сите оние кои што пишувавте лоши коментари, а ве познавам лично и ми пишувавте на Facebook пред да се случи сето тоа, дојди ги направам ноктите, дојди ова, дојди она, или супер си, маче и не знам што. И после тие јавно ме исплюкаа, сето тоа исчистено од Facebook. Дали они ме избришале или јас веќе не е важно, но сакам на сите да ви се заблагодарам и за оние кои што ме поддржувавте и за оние кои што не ме поддржувавте. Ми направивте една многу голема услуга во животот и не знам, тоа ќе го памтам док сум жива. Како велат, секој е зло, нека биде за добро. За добро, да, и кај мене тоа така се покажа. Во твојот случај Јелена и самата беше гостинка во твојата матична куќа, од так. Другата страна на камерите, од другата страна на микрофоните, и самата кажа дека ќе ја прекинеш на начин со работката со Утринска, нема да те гледаме во тој дел, но ќе имам нешто ново, што е тоа, ако може ексклузивно да откриеме. Па, Утринската здрава Македонија беше многу големо искуство за мене. И може би тоа ми беше многу одскочна даска, знаеш, многу луѓето ме прифатија, ме запозна, некако убаво се вклопив во сето тоа.
Но јас би сакала да им кажам на гледачите дека воопшто не е лесно да се работи во таква емисија. И оние кои што ме плюкаа нели за тоа од едноминутно видео, а ваква си, онаква си, ова, она, значи не знаат дека таа утринска емисија е склоп на многу околности. Прво мораш да имаш поврзано со луѓето, второто е емисија во живо, се може да се случи, трето пред да се вклучи некој кај тебе тоа поминува ни за режија. Значи, има многу, многу работи кои што многу луѓе не ги знаат и затоа некако и многу брзо плюкна. Многу се луѓето неинформирани по тој повод. Многу е тешко да се има емисија во живо, посебно од ваков карактер, каде што сега имаш обштествени теми, имаш нешто за здравство, за политика, нели се до тоа. И ти си имаш работа со одредена група на луѓе, кои што се во ситуација да направат се и да кажат се во одреден момент. И сега ти прво треба да имаш контролата врз себе, па после да имаш контролата врз разговорот. Она кое што го кажав јас во емисијата е дека не сакав јас да останам запаметена во таа емисија, како девојка како што клима само со главата, вика да, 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 ви благодарам, пријатно. Значи, сакав да воведам малку дух, разговор, смешка, зезање со луѓето кога можев и мислам дека добро го направив тоа. И мислам дека таа случка ми ја запечати целата таа двегодишна кариера која што има во Здраво Македонија и навистина, значи навистина јас од срце не би сакала повторно да работам на таков проект. Сега ќе видиме нели плановите во Канал 5 какви се, јас тука не можам да делувам, може ќе ми речат да се вратам се, ама искрено јас не би посакала. Тоа ми беше многу добра шанса за да се отвори еден нов формат на емисија која што ќе биде каде што ќе можам јас да додам повеќе до израз. Значи јас сум многу потемпераментна, жива, сакам да зборам, интересира забава, ме интересира среќни луѓе, насмеани, мода, све ме интересира тоа и би сакале сето тоа да го вклопиме во некој проект кој што за жал сега се одложи затоа што нели ме префрлија на VIP сезоната, колегата Ване не е во добра здравствена состојба, барем до сега мислав така, сега може би е и подобро, сакала да му биде најдобро на свет, нели со здравјето нема играчка. И сега ќе го преземам јас тој дел негде до крајот на сезоната, 15 јуни отприлика. Па да видиме летото што ќе се случи. Ќе има проект, ќе има многу забава, ќе има многу смеење. Уште не е официализирано сето тоа и не е склопено да го имаме на црно на бело, но секако ќе ги информирам гледачите, тоа е и моите пријатели на Facebook, таму сум барем цело време, Facebook, Instagram. Како е, сигурно ќе седнеме повторно на некој одлично место, кај вас во Канал 5, кај нас во редакција или негде во град, па се тоа ќе можеме и да го екранизираме со нашиот аудиториум. Секако, тоа мислам дека ќе биде повеќе на терен, нема да биде во студио. Затоа што некако, не знам, јас студиото ми е, сега не можам да кажам тесно, но не се чувствувам баш кога сум во студио. Знаеш, јас сакам да излезам надвор, јас сакам да снимам на улица, јас сакам да снимам во сквизми, да кажеме, каде што сме сега. Значи, јас сакам да биде сето тоа во движење, забавно, динамично, па ќе видиме, некако студиото ми е, ми помина миракот, ето, две години седа во студио. Тоа е тоа. Многу често се поставува прашањето дали те препознаваат на улица, било која позната личност да е пред микрофоните и пред камерите. Моето прашање до Јелена ќе биде, драга наша публико, какво беше чувството и кога првпат се случи некој да застане и да рече: „Е, ова е Јелена која ја гледаме на малите екрани“. Каде те првпат застанаа луѓе, кога првпат те препознаа дека си Јелена, познатата медиумска личност? Е, интересно прашање, знаеш? Е, ова го немам никогаш. Кажаме, и се најжив сега, значи ме врати на многу во време. Пак пред 9-10 години. Значи, јас па почнав со квизовите, луѓето не ме препознаваа толку многу. Знаеш ли кога стекнав најголемата популярност? Дали ви текнува на песната Шопинг во Сладкар? Е, значи, тој спот беше хит. Тоа беше вистински хит во Македонија, значи песна која што нема некој кој што не ја пееше, кој што не ја знаеше. Спотот беше феноменален, интересна приказна. Тоа беше во моменти кога имаше македонска музика, Сладкар, нели тука беше при почетокот на својата кариера, извади феноменални синглови кои што сите ги знаат. И после направивме промоција на Шопинг, значи јас уште не бев свесна во што се впуштам. Ми рекоа, идеш на кастинг, Сладкар снима спот, ајде добро, 10-15 девојчиња бевме, што треба да правиме, да глуиме шмизли, добро, ајде ке глуиме шмизли. И пола саат негде, саат време траеше кастингот и после ми рекоа: „Јелена, ти си одбрана“, и јас, мене ми беше таа многу нормална работа, како сега да ме одберат за било што нешто. Некако многу нормално го сватив.
И снимањето си го поминав многу лабаво, многу опуштено. Режисерите ми викаа сега тоа ќе правиш, ќе се шмизлиш, ќе ова, ќе она, окей, нема проблем, ќе правам. И јас отпосле сватив што сум направила, кога ја стекнав таа најголема популярност во шопинг, сватив дека чекај бе, ние сме направиле хит, ние сме имале нешто феноменално. И прв пат кога го почувствував тој момент што ми го кажеш, беше одам на Покеј. Значи го поминувам Holiday Inn, требаше да се фатам такси да си одам на кај дома. Значи од моментот Irish Pub Holiday Inn по плочките одам и ме пречекуваат од таму идат едно 3-4 девојченца тука некаде 2-13 години, тие беа најголемите фанки мили на Сладка и идат. И јас одам сама и они ме видат: "Е, девојката од шопинг, Јелена, и сите дојдоа кај мене да се сликаме до ова до она", и јас се викам: "Зарем јас сам истина ова го доживеав?" Навистина беше така и сега може да ми звучи смешно, но во тие моменти беше навистина феноменално, баш тоа девојченца, па те гушкаат, па ова, ајде да се сликаме, ајде подпис, ајде се. И послам тоа ми дојде и првата насловна страница на Комплетна и некако така ми почна целата таа приказна со зближување на јавноста. После се појави повторно во спотот на Сладкар во FM. Не знам дали ви текнува, јас сум таа бившата што фрла чаши од карши, нешто така беше. И така се редаа приказните. Сладкар ме викна за уште еден спот, така почнаа тие моите музички појавувања и некако тоа не ли завреше, некако музиката, знаете, во какво ниво е сега, не знам дали толку многу веќе се снимаат такви музички проекти. И после се префарлив на телевизијата и најголемата популярност дефинитивно ми ја донесе Утринската, значи тука нема збор. Буквално да идам на пазар, ова не го лажам, да поминам на Зелено пазарче, на Бит пазар, значи можам и да си соберам работи кои што ми се подарени. Значи тоа си го имам доживеано, значи не сум платила за банани, за такви работи, затоа што нели тоа се моја категорија на луѓе кои што ме гледаат на пазар и тие секогаш имаат нешто да кажат и кога ќе те видат дека одиш, а ти од Утринска дојди, еве ти бананче или еве ти нешто. И така, например, ако сум мојот список за пазарење е секогаш многу голем, затоа што повеќе имам подароци добиено и навистина имам многу подароци така, затоа што луѓето ме гледаат на телевизија. Или на пример ми се случило и да не платам кафе, сега може да глупо звучи, но убаво е, знаеш, кога некој ќе ти ред, кога ќе ти даде важност, без разлика дали е тоа едно кафе, дали една банана или што е да е, луѓето знаеш дека гледаат и дека те знаат и дека навистина сакаат да те почитуваат со нешто. Доколку, Јелена, имаш можност 30 секунди, 60 секунди да се обратиш на целиот свет, која би била пораката за добар живот, кој е твоето мото едноставно? Ќе ви треба една минута, јас од секогаш сум била за позитивна енергија, затоа и не сакав да не се шири, реков да не се шири негативна енергија, јас сум многу позитивна, многу енергична, многу динамична, многу отворена, иако многу го јадам во животот затоа што ми е на ум, тоа го кажувам. Значи јас би сакала да им кажам на луѓето да се ценат пред се себе си, значи самодовербата е многу битен сегмент во животот и не смеете да дозволите никош да ви падне и кога ќе ви падне, гледајте да најдете личност која што точно знае што прави со вас и да ви ја поткрене самодовербата. Значи бидете имајте самодоверба, бидете секогаш насмеани, верувајте во себе, верувајте и во својата интуиција, таа никогаш нема да ви излаже. И ве молам да не ширите негативна енергија, значи само позитивна и само насмевки. Благодарам, Јелена, на одвоеното време и на прифатената покана од Ексклузив МК и се надевам дека ќе имам многу успешни проекти, верувам во тоа и се гледаме во некое следно дружење на Ексклузив МК